На седницата веќе во јули донесовме заклучоци како влада, кои се во постапка на имплементација, а Министерството за култура и туризам активно учествува со свои претставници во сите работни групи. На таа седница во јуни владата ги задолжи Министерството за транспорт, Министерството за животна средина и просторно планирање и Министерството за култура и туризам, општините Охрид, Струга и Дебарца во наредниот период да подготват и да достават до владата предлог закон за изменување на Законот за управување со светско природно и културно наследство во Охридскиот регион. Потоа да се разгледа планот за справување со светското природно и културно наследство во Охридскиот регион, особено во делот на урбанизација и бесправно изградени објекти, и да се предложи изменување и соодветни законски и други акти, интензивно да се работи на спроведување на препораките од извештајот за УНЕСКО.